Управата за јавни приходи најавува брзо законско решение, што ќе содржи олеснителни околности за регистрација на пензионерите во Управата за јавни приходи, поради новиот концепт на годишната даночна пријава. Директорката на УЈП Сања Лукаревска рече дека наредниот период за кратко време Управата ќе излезе со законско решение што ќе се однесува за олеснителната околност на пензионерите кои остваруваат само приходи од пензија. За проблемите што се јавуваат со системот за регистрација, рече дека ги менаџираат секојдневно, но дека на корисниците им стојат на располагање шалтерите во УЈП во Скопје, како и телефонските линии со цел да се надминат проблемите. Мобилните екипи на УЈП секојдневно се на терен. Дали одиме кај даночни обврзници, мали, средни и големи, дали одиме во сите министерства, имаме контакт со огромен број лица кои треба да се регистрираат. Некаде оди поспоро, некаде побрзо, меѓутоа кога станува збор за една ваква реформа, сепак треба да се има предвид дека тешкотии ќе има, меѓутоа на крајот ќе се види резултатот, истакна директорката. Таа додаде дека е побарана помош и од општините да обезбедат простор и техничка опременост со цел да може да се изврши регистрацијата на даночните обврзници, а и телефонските линии на сите оние што одат на терен се постојано достапни. Ова е прва година и очекувавме дека ќе имаме вакви проблеми. Меѓутоа, стартот го означивме и ќе одиме до крај, потенцира Лукаревска.